Продолжуваме, заедно со народот против продажбата на татковината. Народот се буди и нема назад. Уште еден масовен протест најавен за денеска низ 11 градови од страна на најголемата опозициска партија ВМРО-ДПМНЕ. Ги повикуваат сите граѓани да им се приклучат, за како што велат, да не се дозволи Заев да ја промени македонската историја. Срамот на Зоран Заев не е заеднички. Да не дозволиме Зоран Заев да ја менува историјата, туку да пратиме порака тој да замине во историјата. Време е граѓаните на Крива Паланка, Кратово, Свети Николе, Неготино, Струмица, Гевгелија, Струга, Крушево, Кичево, Македонски Брод и Гостивар да се обединат против злото наречено Зоран Заев. Протест сега за да не биде предоцна. Оставка на Заев, слобода на народот. Денешниот протест ќе биде само уште еден во низата на протести кои ги организираше опозицијата. Ваков протест беше одржан и во саботата, каде претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Мицкоски го повика Заев да си поднесе оставка, а како единствено решение за спас на она што може да се спаси во моментов е формирање на влада за национален спас. Им порача на властите во Софија дека се излажале ако мислат дека со квинсличка власт ќе го остварат она што го наумиле. Ниту оваа квинслиншка влада од нашата колективна меморија, од нашите срца, ќе ја избрише улогата, ликот и делото на Даме, на Гоце, на Питу, на Хаџи Арсов, на Хаџи Николов. Не е доволно само извинување, туку и оставка. Влада на национален спас, експертска влада за пребродување на економската, здравствената и политичка криза. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ испрати и порака до меѓународната заедница дека она што се случува сега во моментов во Македонија е недозволиво. Побара поддршка за да покажеме како достоинствено, со знаење, умешност и посветеност можеме да го изодиме патот кон Европската Унија, истакна Мицкоски.